Видиков дека до самиот крај треба да не гледате, заради тоа што имаме 4 прекрасни дами во студио. Е, па кој ни може и што ни може? Така са ни? Така. Александра Никифуровски, заедно со, еке, нема да ги изгрешам, Кая Илиевска, така, здраво Кая, Софија Христовска и Вања Поптонева. Само дело тимот на Bullfrogs Балет, кој што освоја прва награда на каде? На Европското? Балетска граница при во Виена. Па браво, бе, дички, бе! Александра, па честитки. Благодарам, Ката. Како се случи? Очекувано? Вие сте настапувале, знаете како изгледа? Таму овој пат беше малку тешко, бидејќи категоријата во која танцувавме беше джуниор за до 18 години, од 16 до 18, а нас средната вредност на групната кореографија ни беше 12. И не очекував искрено, беа добри децата, меѓутоа... А им кажа дека не очи, нормално се кажува? Не, не кажа така нешто. Кажуваш супер сте, да, топ сте. Да, мотив на највисоко ниво предиграат и искрено најдобро изиграат тој ден. Так. Што игравте, со што се представивте? Кажувајте ли? Во групната кореографија игравме Сон на летната ног, тоа е парче кој е извадок од балетска класична представа. Ние имаме во 2016 година и цела представа во два чина направено во Скопје. Многу добра музика на Менделсон, мотивирачка, со крила, со капи, со пеперутки беа они. Таму сите не вика, еве ги пеперутките, така не препознава. И имавме исто варијации, соло парчиња, со кои деца, дело децата што игра во групната, настапија и соло. Одлично. Ајде сега, кој ке пуша да ни раскажува како беше во Виена? Ајде, повели. Значи, мене ова ми е трет натпревар поред. И секој натпревар јас го доживувам како ново искуство и секој натпревар како различна приказна. А на секој натпревар уживам и гледам да го уживам секој момент додека сум таму и на сцената. Стварно. И таму видов ти поголеми девојки, така? Да. Баш големи девојки во ваша конкуренција до 18 години. Искрено, да. Сани не оти нека не наслуша. Се исплашивте или знаете дека сте многу добри? Па не, може би помисливме дека може би не сме како нив, но потоа кога застанувме на сцената, изигравме најдобро и од срце. Браво, бе, девојчиња. Кај што ке ни додадеш ти? Па, мене ова ми е прв натпревар, балетски натпревар и ова како искуство беше прекрасно, се надевам дека ќе имам уште повише и сакам пак да се повтори вакво нешто, бидејќи очекував да е по стресно и панично, ама беше прекрасно и уживав секој момент во него. Така, имавте време да другарувате со некои од другите земји и луѓе таму што беа, Вања? Па, сите балерини се. Добре. И сите се такви... Како? Како испрчени. Прчни? Да. А, па знам, балерините се прчли. И, да, ама затоа после вака ќе одиш, разбираш? Ако прчла, да. Имаше некои што беа многу добри, беа фини. Имаше едно девојче што ми се свигеше. Добра. И му реча нешто на девојчама? Па, не, ама се гледа, цел време беше насмејана, се гледаше дека беше... Дека не е многу прчла таа. Да. Искрено, звано се прчни. Вања добро проценила. Таму кога ќе влезеш, Кате, кога ќе се исправат тие сите, знаеш, треба... Прчла до прсла. Само довербата да ти е стварно на високо ниво, бидејќи самиот надпревар не е за подценување. Е, ајде нешто за надпревар, да знаеме тогаш. Ние ги бираме надпреварите на кои одиме. Не, надпревар 36 земји ми се чини дека учествуваме и тоа е неважно. Таму е важно што кога работи на принцип дека те оценуваат. Да. Ти можеш ова е, некој... само да ми кажеш што е. Ова е групната кореографија, Сон на летната ноќ. За што освоивме Гран При? За ова. За ова. Да, добро. За ова освоивме, значи дишат како едно, тоа е најважното. Најважно. Да се гледа тимска игра, се гледа синхронизираност и девечињата... Каде е Сани овде? Сани во публика, дури ми се чудат. Како сега професорка во публика? Не си во бикстиш? Не, не. Значи, они знаат кај треба додат, кај треба застанат у кулиси. Ја имам една проба од 5 минути предходно и си уживам, значи сакам да си ја гледам децата, не ќе ни стрес позади, ни мислам да ги... Колку научиле, толку ќе покажат сега. Ја во последна минута не можам никога да ги научам повеќе од Скопје.
Да, така да, скоро сум задоволна како поминавме. Ама стварно секојдна, глиги. А зборот ми беше дека на оптичко оценување, значи, ние имавме тука 92,33 бодови и бевме трети поред од високонаградените, бидејќи на крајот на денот ги гледаш бодовите, така каде се наоѓаш. А со вариациите имавме кај Софија конкретно, бидејќи трет надпревар, мали се, 12 години имаат. Значи, полека-полека многу расте, беше за бод типол скоро трето место, што за нас лично го доживуваме како успех, затоа што била на работ да добија, за разлика од лани. Да, исто сме били на Young American Grand Prix, бираме сега во Загреб, одиме во јули, ева Кајак има можност повторно да ужива, како што кажа, чека. Торпа чекам да видам главна таму на сцена, така некако прчла, што би рекла Вања. Сега кјучиме како видиме прчла до јули. Да. Како се создава оваа самодоверба? Заради тоа што тешко е веројатно да им кажеш што ќе ги очекува таму, заради тоа што веројатно и вие како кореографи или како наставници немате, не знаете што ќе биде таму и колку прчли ќе се појават. Добро, ние истражуваме реално, меѓутоа мислам дека главен момент во педагогија е децата да имаат самодоверба, ама самодоверба не до небо од типот на јас сум најдобар и никој ништо не ме може, бидејќи има и такви некои на надприор што ја кога ги гледам ќе ги проценам дека во ходник се едно, а на сцена се друго, да биде нормално да знаат кои се и што се и кога се погледнат во огледало да бидат реални према себе. И искрено во мојот дел од педагогијата многу работам на тоа да имаат самодоверба, ама самодовербата се гради со знаење, не се гради на друг начин. Значи како јас ќе ги научам, они така ќе пласираат, што е, нели, така, логично. Така. Они даваат многу добри ученици. Значи Кая, Софија и Вања, до трите истото прашање. А иако сме зборувале со Санија Амадзад камерите, јас знам кој е нејзиниот став. Влеговте да станете балерини, освен што прчли, се шегувам само. Вања не заради прчли, заради тоа што тоа е веројатно и од начините да отсонуваш некој свој сон, може би еден од начините за да најдеш ново друштво, може би еден од начините за да станеш светски позната балерина. Кои се вашите соништа од сега? Па јас на надпревари одам и претсесум во балетот дека тоа ми исполнува, тоа е моја прва љубов и секогаш кога сум на сцена уживам. Уживам. Одам за тоа. Го уживам и процесот на спремање. Каков е процесот на спремање? Можеш да не ја откриеш Сани каква е таму зад? Па... Смеј се. Пазиш ли зборуш? Да не ми идеш пак на нас. Се живува скрот. Ајде. Прв пат кога бев во Виена, мене ми беше многу мачно. Дека бев многу мала, имав 10 години, 11. И не можев да се качам на шпиц. И заедно со Сани успеавме. Сани се труди да ни ги каже корекциите и сето тоа што треба ние да го промениме во кореографијата најдобро, за да го разбереме. И секогаш се трудела за нас и цело време со нас во Bullfrogs за ние да успеем. Браво. Ава супер. Браво. Ке продолжиш нешто убаво да кажеш, ако не да ги затворам ушите. Ако ја критикуваш, слободно. Најреално немам ниту една критика за Сани. Сани е одлична наставничка и професорка. Мислам дека би во било која школа во Македонија, ако ја би отишла да играш балет, никогаш не би нашла училиште како Bullfrogs, што ќе ми даде таа поддршка што ми треба, љубов, друштво, но не знам, немам ниту една. Се. Значи Кая и Софија ти се другарки сега, веќе готова? Да. Многу блиски другарки. Од 3 години. Од 3 години сте заедно. А генерално и така функционира Bullfrogs, ќе дојдат и не си одат. Не си одат, ама знам дека има елитни кампови, така ги правите и тие. Има, да, се спримаме. Па тамо ќе се спримаме за Загреб генерално, пошто немаме време кога, све е лепено. Да. Имате можност да речеме Кая да и кажете на Сани што вие би сакале да играте, што сте гледале или не знам, или? Па, секако Сани си го дава нејзиниот предлог и ние си го даваме и својот предлог. И наоѓаме заеднички заедничко решение, така, мудо. Да. Ама најчесто ние на пример си одбираме вариациите, така. И Сани вложува многу труд во нас за да ги успееме
да да успеете да бидете добри на сцена. Она што го видовме. Да, така. И се консултираме со Елена Митевска, нашата уште една професорка кај нас. Значи, нејзиниот збор исто многу важен. Баш вчера не знам на која од вас дилема има. Ја викам Модика Ели, со Ели договори се. Ели е реално и најискусната. И секогаш е тука за консултација и за соработка и кога ги спремаме ми помага и мене и се консултирам со неа и така. Супер. Сега кажи ми оној твој став са не дека нели не треба да очекуваме дека овие девојки можеби и момци, не знам дали имате во. Имаме, да не идат на натпревариве, меѓутоа уште работиме на нив. Супер. Дека очекувате од нив дека ќе станат светски познати балетани или балерини, што очекуваш ти? Да се изградат како личности, тоа е можеби најважното. Принцип да се изградат како личност е генерално важно општо. Јас секогаш целам каде и они целат. Не можам да ги терам насилно да сака да стане светски позната балерина, меѓутоа за тие нешта веќе го знам патот како да се стигне до таму. Ние во Young American Grand Prix, Виола и Мери, која не беше со нас поради повреда, доби стипендија за летна балетска школа во Италија. Браво. И тука е првиот чекор. Таму ќе те види некој, на друго место ќе те види некој. Генерално ја така отидов надвор. Ако си квалитетен и ако навистина го сакаш балетот од срце, се осеќа тоа што ви рекла Вања, се чувствува вамо кога ќе влезам, кој е каков е. Да, сами ќе се диктираат и нека се теча, некако не размислам на 12 години, јас ги учам како да ќе бидат, а дали ќе бидат, тоа ќе биде нивна крајна одлука, да. Многу вложувања знам, балетот е многу вложувања, многу откажувања веројатно, ама и некаква цел која што е. Зимски распуст нема акад. Нема. Значи сите деца беа на зимски распуст, тие не беа ниту на скијање, затворени во сала, значи знаеа што прават. И тоа треба психички да си се спреман. Имаш и 8 годишно дете кое тоа го доживеа. Софија кога почна да зборува сега за искуство, вика мајка да нема расплаче, затоа што првиот пат кога се спремаше, јас си раскажувам на мајка и ништо сме поминувале и лијам солзи, значи тешко беше. Навистина е тешко, ама тоа помина. И она за една година го изгради телото, мускулатура поинаква, го издолжи телото и многу брзо имаат промени. Затоа што работат и одат секој ден на балет. Ако Супер. Сакаш во категорија за професионалци да се надпреваруваш, ние во таа категорија одиме секогаш. Има и non-professional, меѓутоа одиме на варијанта на professional, бидејќи децата вижбаат у најмала рака 6 пати. Кога се спримаме, некојаш немаат... Во неделата? Да, некојаш немаат викенд. Така е. Да. Што ќе биде оно што треба да го очекуваме во Загреб? Таму има исто надпревар за варијации само, нема за групна. Ќе одат истата екипа на деца и плюс имаме и поголеми балерини кај нас што се и на факултет паралелно, па ќе видиме дали ќе успеат да се вклучат. Групна немаме, се спримаме, тука е предизвикот дека две варијации треба. И е доста тежак. Меѓутоа во ноември одиме за Париз со групната, со истиот тим, истата екипа на деца, можеби би вклучила некој плюс што напреднало во меѓувреме би му дала шанса. И варијации секаде, кај што можеме да отидеме секаде. Зборам за овие, јас што сум ги избрала на превари. Значи, и ако е тежа само пата, да кажеме да дека не е ова нешто каде што може секој веројатно да стигне и да усвои гран-при. Тоа може е да влезе да учествува, ама не може да стигне. Да, таму нема врски ни подврски, таму нема ни мој, ни твој, ни наши, ни ваши. Таму има, се стануваш на сцена, покажуваш што знаеш или добиваш или си одиш. Трет пат одам на овој натпревар и како градира Софија на пример или како градирале претходните, гледам дека и ние како одиме напред, така тоа и се бодува напред. Супер. Софија да им кажам. Да, уште да им кажаме на сите дека можеби е добар избор балет или некоја уметност да одберат нели родителите. Еве вака, веројатно ќе се дружат и ќе си даваат поддршка. Благодарам за Кая, Вања и Софија. Yes. Ме научив, што си купивте само брзо од Виена? Ја видовте во 2 часа, како можеш Виена да пак да ги носиш? Ке ги носам на шетање овој да. Па, јас купив повеќето за мојата фамилија подароци. Срам да ти е без фамилија, без за тебе си купили нешто? Не. Ти, Вања? Ја исто, не... Ништо не си купи за тебе?
Па... Ни нешто овакво за липанче за на фрижидер? Не? Магнет за магнитче, тоа. Ама земав за од балетни снимките, за Ели земав магнет. Стварно сте за нигде шуминка. Нешто многу интересно купивање тој ден. По храната ни е на поздрава храна. Добро, ама дека на балет, па ништо не се гледа. Добро, и повели? Па, јас исто купив за фамилија, исто за наследничката или магнет. Добро. И за себе купив магнет и така ситно. Е, па добро, па си, ти се не купи нешто? Да, немаше време. Исто за фамилијата, Кате. Од мене припиши. Е, другиот, па да ми купите мене нешто Кате, како дел од фамилија. Може ја што имаш, значи нема да те заборавам. Се шегувам, само ви благодарам, девојки, благодарам Сани што ни носиш убави и прекрасни вести и јас ко сакам уште многу гран прија или ако нема гран прија барам да видиме некоја од вас тамо Италија, Франција, Париз, тамо некаде. Така на некоја цена. Бива. Може. Договор. Ке те викнам да си плачаме за. Ке плачам, не е проблем за плачање. Јас сакаш смење, јас сакаш плачање, не е проблем, тука сум. Ајде сега на сите да им кажеме, вие сте трите кои што освоја Европско Гран При, каде? Во Виена. Ете така. А вие уживајте, засладувајте се со Телма и гледајте не, кога ќе бидете пак на телевизија, кога ќе ве викнеме, така? Да. Убаво беше? Да. Супер, кажете им чао. Чао.